Stadion. Gaši, je, тебе оставивам до края на мисията, като трябва да останете. Вака да ви прашам. За вашата партия и въобще за всите партии от Албанският политически корпус, Запад е светост. Съединените американски държави, знаменията, все ще кажат, они е изправно и безпоговорно го реализират. Защо сега не ви се допага тоа што го вели Венецианската комисия? Тоа е некој двоја начин. Кога за други работи Венецианската комисија ќе каже нешто, тоа е наце, тоа е устав, тоа е... Мора да се постапи сега за законот за јазиците, која ќе каже дека нешто не е во ред, дека нема да биде функционално, дека ќе го блокира судскиот процес, судските процеси ќе ги блокира, судството воопшто. Да. Зошто тогаш велите, не може да се менува. Што е договорено, што е изгласено, тоа е тоа. Да, имате две неточни констатации. Добро, поверен. Во однос на... Ова само за тој се одесува? Прво, ниту мислам дека Западот е светот и све што ќе кажат, они би го направиле. Мислам, тоа е мене интелектуално навредливо. Кон никого не се чувствувам... Должен. Должен, ниту мислам дека секој... Во светот има право да каже или некоја империја или која било има право да каже нешто, ама ние мораме се да слушаме. Мислам дека ние сме доволно интелектуални существа и како држава и како народ во оваа држава и дека треба да пронаоѓаме решенија кои се адекватни, автентични за оваа држава и функционални за нас. Второ, на почеток кога се носеше тој закон, ние бевме против. Го изгласавме затоа што мислевме дека некое подобрување, но во мојот говор во собрание кажав дека ова е нефункционален закон. И тоа се воспостави и се виде дека и Венецијанската комисија го каже тоа. Ние треба да законите да ни се секој правник тоа го знае. Законот мора да биде концизен, јасно устроен и справедлив. Ако ги комплицираме законите, тоа е начин како би сакаме тој да не функционира. Про вие бевте, вашето против беше дека не е доволно, дека треба повеќе, во таа насока беше. Е законот за употреба на јазиците, мислам дека не е добро скроен. Нас ни треба, и во однос на ова, мислам дека треба јасна концепција. Каква држава сакаме ние да имаме во однос на употребата на јазиците? Имаме неколку модели во светот, каде што се употребува еден јазик, два јазика и повеќе јазици. Ние треба да се одредиме за кој модел сме, па после да видиме како е тоа решено. Вие за кој модел сте? Затоа што, кога бевте во БЕСА, имавте една доста провокативна програма. Едно од мотата, од слоганите беше повикувавте на редефинирање на обштеството. Да. Некој друго, тој е етничко. Што значи тоа? Не, ова редефинирање го спомнав пред малку кога зборов како треба да се промени политичкиот систем во државата, како да дојдеме до функционални институции, функционален парламент, влада, домакинство, работење... Само системски, не етнички, или да. Тој сегмент е... Да. Значи, идејата и тогаш, работата што беше што и се злоупотребуваше, се ставаше во негативен... Не значи тоа кантонизација, поделба... Не. Поголема децентрализација на локалната самоуправа, значи, водомен парламент. Не, значи само повик за подобрување на функционалноста на сите институции, да ги ставиме во нов check and balance, да функционира државата како треба и та држава да биде во служба на сите граѓани, да имаме. Да, не беше сватено така во јавноста. Знам дека не беше и тоа беше грешка и малку наша на итниот поранешниот председател и тогашната влада поточно Груевски ја го стави тој термин во негативен контекст и тоа продуцираше прогас. Да, па, дека сте малку по религиозни, по така исламски да, настроени. Да, имаше многу етикети. Што мислите за Ердоган и неговата акција во Сирија сега? Го оправдувате тоа? Зашто ова прашање ми го поставувате? Ке слушнете. Да, добро, вака. Јас мислам дека имаше во гостивар тука. Јас ги почитувам од поздравување воено од ученици беше сите употребено. Демократски влади во светот. Ако некој народ одлучи за својот
за своите представници демократски, нас, ние сме должни да ги почитуваме нивните представници. Што мислам јас одредено за сите лидери во светот, јас имам моје мислење, но должен сум пред малку... Макар што тие би можеле да имат диктаторски перформанси. Кој сме ние да судиме кој е диктатор или не? Дали ние од Македонија за Турција или за Хондурас или самите граѓани на таа држава? Тоа е тој космополитизам. Сега Трамп ја врти работата, ама Америка, ако кажеше порано, било што не чини, го прифаќавме сите тоа, така? Не. Особено вие албанците. Не беше така. Милошевич беше тоа што беше за тоа што праваше масакри низ Косово и од 2 милиона, милион луѓе ги испотера. Ние ги имавме граѓаните на Косово, така, на граница. Не мора некој да ни кажува. Мислам дека треба, во однос на тоа, треба да сме коректни. Ниту имам интерес да бидеме блиски со некоја држава. Мене ми е битна Македонија, државата во која живеам. Ова е прашање затоа што една од тие блискости која што ви се става на душе и со Анкара поврзаност. Да, сите тие етикети мислам дека со време падна и веќе не се спомнуваат. Ова две години ова прашање никој не ми го постави. Значи јас го рециклирам сега. Ако добро, не е проблем. Опрес 4 ми поставуваат прашања, така па не се. Политичари сте, да. Добро, во ред, нема, не избегнувам од тоа, ги кажувам јасно моите ставови, мислам дека го добивте мојот одговор. Да, мислам дека одговоривте и за јазиците, Грчева за јазиците. Ви кажав, јас мислам дека во Македонија ни треба. Вие согласувате тоа што го вели Венецијанската, дека во судот употребата така како што е срочена и напишена во законот на албанскиот јазик ќе искомплицира работата, ќе направи долготрајни судски процеси кои што ќе застаруваат. Не зборувам одредено само за еден сегмент. Јас зборувам дека законот во суштина беше комплексен и тешко справедлив. Мислам дека треба да имаме концизен закон за употреба. Појасен по. Да, и треба како општество да отвориме темата. Зошто беше многу сатанизирана и не доволно реалистично или реално, интелектуално или научно дискутирано, дали во државата ни треба албанците да го знаат македонскиот јазик и македонците да го знаат албанскиот јазик. Кој, дали ова е штета за државата, дали ќе наносе подобрување во меѓуетничките односи или ќе биде лошо за меѓуетничките односи. Ако се увериме дека тоа е за доброто на нашата држава, да имаме еден јазик, ќе се убедиме и тогаш ќе продолжиме така. Ако мислиме дека е добро за државата два јазици да бидат официјални, нека се одлучи тоа така, но законот да биде јасно спроведен и концизен. Има и формулации каде може македонскиот јазик да биде прв официјален, албанскиот во службена употреба официјално, да има една предност. Значи, има повеќе модели, но ние треба принципиелно да се решиме што сакаме. А за жал, во политика до сега, по големите партии, секогаш изнаоѓале решенија како тие не би биле функционални и како после да се премостува. Намерно го прават за да може постојано да прават тоа поени. Не сум против тоа. Има употреба вредност. 10 години за едно нешто. Но ќе го донесеме тој закон или таа одлука само ако сме убедени дека е тоа добро за сите. А тука мора да ви кажам дека имате право, затоа што 2008 беше донесен тој закон. Па да. Со известни предности за употребата на албанскиот јазик, ама не беше спроведен, колку што ја знам, а веројатно и вие. И не сакам да имаме закони кои ќе ги удоволат барањата на една политичка партија, туку на нашите граѓани. Ако со тоа ќе се реши проблемот на или барањето на албанците во државата, а не на една партија. Стадион.